Да, добро утро и еве сме повторно во најновото издание на Телма Амбуланта. Верувам дека и денеска ќе имаме апсолутно актуелна тема и ќе имаме една прекрасна докторка. Јас секогаш сакам да кажам дека е најдобриот педијатар во Македонија, па може би и во пошироко. Да, не ми цацкајте, така е. Не треба така. Станува збор за доктор Марија Христова, кој е педијатар, со која што ќе зборуваме на една навистина актуелна тема. Тема која што се случува може би во секој период од годината, меѓутоа на пролет, со самата пролет, некако се зајакнуваат и симптомите, и појавите на алергиите. Значи, ќе зборуваме за тоа што се алергии пред се, ќе зборуваме за кои се симптомите на алергии, какви се евентуално последиците и каков е третманот на оваа состојба. Пред се, добре дојдовте и драго ми е што повторно ви имаме во Телма Амбуланта. И мене со радост доведам, Елена, кај тебе. Многу ми е драго што е така. Некако секогаш убаво ни оди разговорот. Фала ти за пофалбите, ама не си објективна. Имаме толку добри педијатри. Значи, јас не реков дека немаме. Јас, кога зборувам за вас, тоа е моето мислење. Да, точно, тоа е и твоето мислење. Што не мора, нели гледачите можат, а не мора да се сложат. Тоа е нивно. А моето гледање си го кажувам јасно и гласно. Доктор Марија, алергии. Во суштина, можеме ли прво да дадеме една обшта некаква дефиниција што представуваат алергиите? Една, јас би рекла вака, дури една одбранбена реакција. Значи, на нешто што го прима организамот, било преку дишните патишта, било преку гастроинтестиналниот, се создава една состојба да сака да го исфрли тоа. Значи, преосетливост на сите надворешни фактори што доваѓат во контакт со детето. Така. Па дури, затоа викам, една одбранбена функција. Зошто кажувам така? Бидејќи таа, а во денешно време имаме многу агресивни фактори, многу, не само со надворешните фактори, дури и со храната внесуваме доста субстанци кои што делуваат како алергени, кои што се... И организамот се освајат со својата реакција. Со тоа што викаме ние инфламација, воспаление, со присутните клетки кои што лачат медијатори, тој сака да го исфрли тоа. Да не влези во организамот, да не дојде до состојба понатамошно оштетување. Затоа ние зборуваме секогаш рано диагностицирање на алергичната манифестација. Да не дојде до воспалителен процес. Рано, зашто, како рано да се диагностицира? Бидејќи има други состојби, многу други состојби, предизвикани од вируси, од бактерии, кои што имаат слична клиничка слика. Али педијатарот треба тоа да ја издиференцира. Бидејќи раното исклучување, откривање, доведува до рана превенција и да не дојде до понатамошни компликации. И за тоа педијатарот треба да знае каква е состојбата при вирусните инфекции. А многу често имаме вирусни инфекции. Па може да се каже во амбуланките. Да, имаме на вирусни инфекции, да, конкретно. Да. Секоја сезона по нешто имаме. Летото ентеровирусите се, гастроинтестиналните проблеми. Зимата бактерии и вируси. А овој период, пролета, се ја веќе пукна пролета. Кога почува да цветат, Поред алергените што се присутни многу, од рано цветачките дрва, полени, тревата и све, имаме уште присутни вируси и бактерии, затоа вирусни и бактериски инфекции. Затоа зборувам рано да се издиференцира, бидејќи третманот на едните и другите е различен. Ајде вака, докторке, да. Само да кажам ова, кај сите постои кашлица. Добро. Педијатарот треба да ја издиференцира кашлицата. Дали е на алергиска база? Е токму тоа. А многу често се случува, пошто работам во амбуланти, две амбуланти, многу често се случува секоја кашлица да се третира несоодветно. Така.
Ја ќе речам дека не сум фобија против кортикостероидите. Кортикостероидите се злоупотребуваат. Да, се служува. Се даваат и каде што треба и каде што не треба. Една така. една кашлица малце потешко дишење од некој се крече, однеке му се даде кортико. Тоа го пореметува општиот организам, општиот имунитет паѓа, честото давање на кортикостероидите. Индикациите се каде и кога треба да се даде кортикостероиди. Многу често, поред антибиотиците и кортикостероидите се злоупотребуваат. За жал, ке кажам, затоа што навистина никогаш не само што немаат добар ефект, него имаат и контраефект на точно, организмот. Точно на... тоа, заради тоа... Особено кај младите дечиња. Се случува доваѓа превенција да не направи алергија, ќе му даде кортикостероиди, да инхалира по долго време. Најлошото тоа нешто го прават. Значи, за тоа викам правата диагноза. Да, алергија да, што е? Алергија преосетливост на организамот, на тугите субстанции, дали со бронхоспазам, дали со воспалителна промени на горните дишни патишта. Тоа затоа има посебна наследна склоност кон алергиите. Родителите се го пренесува, ја пренесува таа генетски. Так. Детето има посебна една конституција, атопичари што ги викаме, истото така е присутна. Во однос на биохемиските анализи имаме обавезно покачени еден имуноглобулин Е специфичен кој што е присутен при секоја алергична манифестација се зголемува концентрацијата. Так, так. Имаме еозинофилија исто така. Значи сите тие параметри со алерголошкиот тест обавезно на нутритивните, уште и до 2 години може да се прави, а инхалативните и до 3 години. Кога ќе ги собериме сите тие, фамилиарната анамнеза, состојбата на самите родители, ако и тие се носители, состојбата на детето, овие биохемиските и алерготлошките испитувања, ми зборува за една состојба на детето кое што е склоно кон алергични заболувања и со докажување на предизвикувачот, а тоа се алергените, во која сезона кога ни се присутни. Еве сега, например, полените се присутни. Така, почнуваат значи, веќе. Почнуваат полените и типична клиничка слика на горните дишни патишта, пошто првиот контакт е со дишување, со носот. Почнуваат типични знаци за алергија. Предпоставувам, кивавица, кашлица, така солзење очињата, бистра секреција од носето, кашлицата сува, надражајна, тоа е. Так. Без температура, што е присутна при вирусните, при бактериските инфекции, можам да кажам дека соочени сме, сигурно и слушнавте од медиумите, имаме МРСА, една од најтешките бактерии, Staphylococcus aureus, тип на МРСА, кој што е резистентен на повеќето бактерии. Така. Антибиотици. Так, да, се разбрам. Имаме многу стрептокока бета-хемолитику што оштетува, што пушта токсини. И како токсини. Тоа така се појавило, докторки, од каде се појавена? Кај да знаеме, од стрептококус бета-хемолитику се сметаше дека е само школски. Добро. Сега го имаме во градинките. МРСА во градинките. Да те фати. Да. Па, така да е. Те фати дали условите во кои што живеат децата. И какви се условите, да, така. Да. Само пред да продолжиме, докторке, морам да го кажам и телефонскиот број. Значи, 3076-677, слободно можете да се јавите, се разбира и да поставите прашања на доктор Марија, доколку имате поднос на темата која што денеска ја говориме. Малку само на кратко ве прикинав, за да можеме да ги вклучиме и гледачите. Интересно е, докторке, што... Односно, би сакала да ве прашам кога, велите, треба навремено нели да се изреагира, бидејќи навременото реагирање значи превенција, значи стопирање и недоаѓање на она инфекција точно, и така натаму. Како и кога треба да знаеме дека треба да се јавиме на педијатар? Многу често детето започнува со некаква кашлица, ама велиме не е тоа ништо. Започнува со некаква кивавица, но ќе помине. И така натаму, како да знаеме кога е времето дека треба да се појде на педијатар, за да точно го имаме тоа рано? Порано постоеле советувалишта.
И сега ние во нашата во нашите амбуланти имаме таков контакт со родителите, со сите, имаме околу на 3000 пациенти дечиња, сега кажа. А родителите, мајката се сближува со нас. Ние едуцираме да знае кога и што да се обрати кај лекар. А обично мајките се обраќаат одма. Значи, така, да, мајка првата, страф има ако, и веднаш ке се јави, ама нешто ми подкашлува, нешто подкашлува. Добро, подкашлува еден-два дена, речи, исчисти го носето, мајка, тоа, ако веќе продолжува кашлицата, одма да се јави кај лекар. Така. И лекарот е тој. Према сите тие параметри што ги кажав, ќе издиференцира дали почнува некоја алергична манифестација. Или пак станува збор за нешто друго. И друго, ако детето е склоно кон алергични, предиспонирано што викаме, кон алергични манифестации, со присутна таа наследна предиспозиција, ние може и вирусна една инфекција да биде како провоцирачки фактор да ја појави, на... да се појави алергијата. Затоа тука педијатарот треба добро да промислува, да знае што треба. И дури една бактерија, Haemophilus influenzae, ако е присутна. И таа може да прави алергични манифестации со своите ензими, токсини, што ги пушта, само локално таа ги пушта. Не како стрептококот, бета-хемолитикот, што навлегуват во организмот локално, цилиотоксини, хистамини, све. И таа може да направи алергична манифестација. Една мала дигресија може би во цилиот мовет, меѓутоа, од секогаш ме интересирало за мене да се биде доктор, значи да се биде пред се добар човек. Треба да се биде хуман човек и треба нели да се помогне на оној кој што му е потребна помош. Педијатарот да го сака детето. И педијатарот да го сака детето. Многу често наидуваме на ситуации кога добиваме погрешни дијагнози, кога добиваме погрешни лекарства и тоа зборуваме од доктори кои што се нели си имаат звање на педијатри и така натаму. Не сакам да именувам, во неколку случаи се случила една таква ситуација, ме интересира. Како вие се справувате? Која е формулата да се биде успешен педијатар? Која е формулата да се биде успешен доктор? Да знаете како да ги направите сите овие прво контакти и со детето, и со мајката, односно со родителите, а при тоа да ги дадете вистинските податоци, вистинските вредности и вистинската дијагноза како понатаму да се лечи детето. Елена, може да си представите вие колку педијатри има во Скопје? Вие знаете, дека децата ги лекуваат општи лекари. Добро. Зошто престанато е со специализација на педијатрите? Наше време, мислам време наше, нашата генерација, ние ги едуциравме родителите. Мајките знае ја све. А не само тоа што ние ги едуциравме. Јас мислам дека стручноста на детска клиника беше на највисоко ниво. И секое дете, мислам во смисла на рана диагноза, рана превенција, ран третман, беше на многу повисоко ниво него што е сега. Верувам. Нажалост, ние добиваме, еве за тоа што реков, ние добиваме пациенти што ќе дојдат кај педијатарот, пулмоалерголог, единствено јас што сум во амбулантите што работам, ќе дојдат, децата подкашлуваше, немаше температура, подкашлуваше, а му дадоа инхалација кортико, му дадоа мускулно кортико, еднаш, два пати, три пати. Тоа не смее педијатарот да го направи. Токму затоа и го кажав тоа. Не можам да преимочам за такви работи, немаме педијатри, не можам да го поднесам тоа. Да го, како да ви кажам, да го превенират. Ама треба да се сродиш со тоа дете, треба да се на вистина се направат вистинските. Кога дојде мајка кај мене или на прв преглед, испитување. Ја вика мајка, имај поверение во мене. Ако нема поверение мајката, не можеш да успееш. Мајка, имај поверение. Постепено, има многу запуштени деца. Деца запуштени од Косово доаѓаат многу, од Јужна Србија. Со едно време имавме такви состојби,
после и алергичните, и вирусните, и бактериските, дури до оштетување на белодробијето, на бронхите. И сега ги има тие. Верувам. Да. Само за да не не чека гледачот, бидејќи од поодамна е веќе на линија да го вклучиме. Добро утро, повелете во програма сте. Добро утро. Сакам да ви поздравам емисијата прво. Благодарам. Повелете. Сакам да прашам докторката, мајка сум на 11 месечно бебе. Значи, долго време има кашлица, го носиме на доктор, половина лажичка хербион, широпче, и... Колко време му трае кашлицата? Ете ги. Значи, скоро недела и нешто. Па добро, мајка, тоа е 11 месечно, до сега било дете. И салбута. Да? Уште нешто сакате? Салбута мал по една доза на вечер. Дали би можела, значи алергијата ја имаме и јас и сопругот, дали би можела да е алергична на такви работи, на пролет, едноставно да кажам, на тие пролетни реакции, што се дешават. Значи, дали е тоа наследно или... Мајка, да ви кажам, тоа може да биде наследно, према тоа состојбата на детето, конституцијата каква е. Ако има атопичен дерматит, обравчињата црвени, рано тоа се пројавува алергичната манифестација. Кашлицата не е знак дека детето ви е алергично. И тоа што рековте, хербион да се даде може, али дадовте салбутамол. Салбутамол е бронходилататор за проширување на бронхите, ако детето има спазам. Е тука погрешно вие. Зашто го дадовте салбутамолот и кој ви го даде? Дали ви го лечи педијатар или општ лекар? Или општ лекар. Се исклучи изгледа гледачката, но добро. Верувам дека прашањето беше ако и таа и сопругот се алергични. Може, а не мора да биде. Да, не мора, ама не мора детето да ќе покажи. Детето ќе покажи веќе на таа возраст, ќе има знаци дека е предиспонирано кон или пренаследната предиспонираност постои кај детето. Така. И према другите деца. Докторке, многу често колку и да сакаме да знаеме, колку и да нели учиме, колку и да ги разбираме нештата, сепак би сакала да објасниме една убава разлика, да направиме диференцијална разлика како што велите вие помеѓу што значи една вирусна инфекција, што значи една бактериска инфекција. Прво тие две, а потоа колку алергиската инфекција има поврзано со претходните две. Значи, доваѓа детето при вирусната инфекција најчесто е. Вирусната инфекција прави многу високи температури. Горат децата, буквално. Горат децата, така. Без некој објективен наод. Главоболка, ако е поголемо детенце, а може вирусот да има и ентерална и соцревна манифестација, да. При вирусите. Вирусите имаат према крвната слика. Имаат една состојба, покачување на... Може ли леукоцити да се покачени? Али покачување на лимфоцити, едни од брамбени телца, што ги викаме ние тимоцити, процентот се покачува. Додека гранулоцитите или воспалителните телца се намалени. Ниско ниво. Тука према клиничката слика. Немаме покачена седиментација, немаме високо ЦРП, и клиничката слика ни зборува за вирусна инфекција. А бактериската инфекција, имаме типични знаци воспалителни. Ако е во носето хиперемични лигавици, подуени лигавици, што викаме хиперплазирани колхи, имаме црвено грло, имаме големи крајници, и имаме покачена седиментација, ЦРП покачено, типични знаци за во крвната слика со гранулоцити, леукоцити, тука се диференцира и тоа може амбуланскиот лекар тоа да го направи. Во која секој амбуланта може да се прегледа и крвна слика, и ЦРП, и урина, и уринарна инфекција обавезно. Добро се диференцира. Типична клиничка слика имаме за стрептокок, бета-хемолитичен, малинас јазик, на големи крајници. Типична слика имаме за од овие стафилококите, брахамела катарализ во носот,
сос, гноев секрет, жолт, зелен секрет. Значи, секоја бактерија си има и своја клиничка слика. Така. Да. А од друга страна, може да биде, па, како што кажав, предиспонирано кон алергии. И оваа состојба, и бактериските, и вирусните, да провоцираат алергични манифестации. Да, тоа е исто многу важно. А колку да речеме пак, вирусната инфекција може да биде подлога за развивање на бактериска инфекција? Најчесто. Може, значи. Најчесто. Примарната инфекција е вирусна секогаш. А што прави вирусот? На местото на лигавицата, на местото локално, кај што се навлегува, се воспалува самата таа лигавица. Станува вулнерабилна. И секоја бактерија и се задржува, се појавува секрет обилен во синусите, било каде, и во тој секрет се бујат бактериите. Јасно. Да. Двајца гледачи имаме на линија, ајде да ни не чекат, добро утро или може би веќе добар ден, зависи. Повелете во програма сте. Добро утро. Добро утро. Поздрав до вашата емисија. Благодариме. До докторката. Ала, повелете. Имам прашање. Мојот син е 21 година. Се бориме со алергија. До сега не имам алергија, се појави пред 3 години. Во почетокот матичната докторка го лечеше како да има грип, некој вирус обичен, така се. Така. Али никако тоа да помине. Накрая, значи, побарав јас испитување за алерготест. Направивме алерготест, направивме крвна слика. Се што е потребно за да се открие причинителот на алергијата. Така. А колку време траат тие алергиски реакции? Константни се или се да речеме во пубертетот се појави? Пошто му открие алергија на прашина, алергија на полени, алергија на некои бактерии, на многу нешто. Значи се што е околу него, буквално, така? Да. Значи, бехме во Велес, во велодромната болница. Исто таму му врша испитување, му дадоа лентрика, флуксодин, агатил. Значи, додека ги користи овие лекови, тој е подобар. Малку подобар. Штом ќе прекрати, почнува, значи... Повторно се враќаат оние реакции кои што ги имал пред да ги пие лекарство. Дали на плуче се симнува, мајка? Ни препорача една инекција за да ја купиме, но никако не можеме да ја најдеме. Докторката ме праша дали на плуќа се симнува? Нема ништо, значи скрос е чист. Нема ништо. Добро. Ви благодарам, уште двајца не чекаат гледачи, само да ги слушнеме и нив, пак и ви биде одговорено. Ајде да видиме кој е следен. Добар ден. Повелете во програма сте. Имаме ли? Да, има гледач, добра. Добар ден. Ако не следниот. Добар ден, дали се слушаме во програма сте, повелете? Добро, додека ги начекаме, можеме да одговориме на мајката со 21-годишниот син. Да, како што каже, на последните години, тоа значи ако сега 21, за време на пубертетот се пројави, тој си е предиспониран, чим постојат такви при алерголошките испитувања, позитивни се алергените, најверојатно немал контакт со тие алергени, немало, може и живеел во друга средина и со појавувањето на контактот со алергените се пројавуваат и клиничките манифестации. Клиничките манифестации, како што рече она, се на горните дишни патишта, среќа што се на горните. Сигурно нивниот лекар во Велес има пулмолози, алерголози во една болница што е. Нивниот лекар го спречува тој процес да се спушти во долните дишни патишта, што е многу успешно. Так. Он го лечи со локална терапија, и веројатно е успешно. Кога прекратува со терапијата, престанува. Добро, за се работи за некоја инекција. Дали мислат дека на хипосенсибилизација, ако е само полените,
тоа не е тешко да се снабди, а не знам која друга инекција би помогнало. Тука може само локалните, типични, топичните кортикостероиди и хипосенсибилизацијата. Ако долго трае ова состојба, ако многу му смета и каков е локалниот наод, има една состојба што честите контакти на алергените со горните дишни пасти, со носната лигавица, се хиперплазира. Так. Целата лигавица на цел носни канал се хиперплазира и се појавуваат како едни полипозни формации, конхи назале хиперплазирани, полипозни формации кои што ја влошуваат клиничката слика. Значи, треба, поред тоа што она ја прима, детето ја прима таа, мислам и воздрасен е колко е, ја прима таа терапија, треба да се направи еден добар оториноларинголошки преглед, дали тие таа задебелена лигавица прави смета, дополнителен проблем. Дополнителен, да, тешко дишење, чести кашли и све. А сега имаме начин, имаат, мислам, оториноларинголозите на тој начин да ја намала таа подуеност со ласерски, со знаат они кои методи. Значи, да пациентот треба да оди на еден добар преглед, со ендоскопски преглед, да се види што е, зошто се појавуваат повторно, додека он добива нешто, се подобрува состојбата. Прекратува со терапијата, пак се појавува. Значи, тоа сакав да прашам, кој механичка, долго може да се користат тие лекови? Не верувам дека ако не, ги има... Лековите ние, мислам, во детската возраст, јас им давам кога може да... Кога постои еден алерген, например, за време на зимниот период, дерметофагоидес, домашната прашина, во тој период се дава кратко месец-два, може да се дава. Полените исто. Кога е присутен највеќе, треба да мај, крај на април, мај. Исто така. Не треба да се продолжува максимум да се дава и кога немаме присутни алергени. Така. Тоа. Добро, имаме, ајде гледачи на линија да ги вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повилете во програма сте. Поздрав до емисијата и до докторката. Се работи за 6-месечно бебенце. Добро. Значи, уште на 2-месечна возраст појави црвенило на обрасчињата, нешто како атопичен дерматит. Значи, тоа се среди со текот на времето. И сега, пред месец дена, детенцето пак појави на обрасчињата, со тоа што се прошири низ цело тело. Значи, бевме ние на педијатар, бевме и на кожен доктор, значи, ни дадоа некои креми за мачкање, користевме и кортико, значи, ја третираме кожата со маслени купки, со лосиони за топична кожа, детето пиеше и сирупче цетиризин, значи, во многу намалена доза, но немаме никаков бенефит, значи веќе месец дена ни се провлекува проблемот, детето постојано се чеша. Нема никакво подобрување? Да. Па нема подобрување, значи во моментот додека користевме кортико малку се смирува, само што ќе престанеме, значи тоа повторно букнува, да. Никак. Повторно букнува и секоја вечер, значи е поинтензивно, црвено е, значи нема нос течење, нема грло, нема ништо. Само чешкање. По кожата, значи симптомите. Мајка, само кажете ми дали го доите? Да, го доиме детето, да. Го доите. Дали вие сте биле или сте имале некоја алергична манифестација? Па не. За време на бременоста, дали сте топичари исто така? Не. Значи, не сум топичар и не сум имала некоја алергија на нешто. Дете, поврзана е ова алергија со храна. Дали сте додале некоја друга храна? Значи, во моментот кога му се пројави на детето алергијата, ние немавме уште почнато да воведуваме цврста храна. Отпосле, значи, откако веќе беше нафрлен, педијатарот ни советуваше да почнеме и да го дохрануваме, пошто веќе има 6 месеци полни, а детето е со послаба тежина. Значи, така да ни советуваа да почнеме со намирници некои да му даваме, почнавме да воведуваме цврста храна, ама симптомите беа пред воведување на храната. Добро, детето е склоно кон алергија, најверојатно и предиспони, и родителите се носители на тоа толку рано што се пројавува, и на млекото на мајката многу ретко.
скоро и никогаш не сме имале до сега атопичен дерматит, така, така. Али и тука е. Со воведувањето на храна, тоа е чиста нутритивна алергија. Со воведувањето на храна, уште таа ќе се потенцира, млеко, само млеко хипоалергено. Постои млеко кое што е така преработена молекулата да не предизвикува алергиска реакција. Таа треба да и да биде прилагодено, и ако на тоа млеко пројавува, да се даде млека други. Има оризови млека, има... А што е со сирупчето? Цитиризин. Летизин. Да. Летизин дава. Нема потреба от тоа давање. Тоа е... Нема некоја манифестација сега. Да. Само треба да... да во вода сметка со исхраната. Никако креми кои што содржат кортикостероиди. Тоа све се ресорбира преку кожичката. Имаме толку сега да колекции на разни креми без кортикостероиди. Користите се што е, консултирајте се со апотекарите, фармацевтите. Има сега на вистина, за атопичен дерматит, на вистина... Имате многу креми, користите тоа никако. Добри квалитетни креми, така. И тоа педијатарот да си го води, детето, да се со консултација со фармацевтите, да не се користат кортико. Така. Ајде уште двајца гледачи на линија. Повилете, добро утро. Во програма сте? Во програма сте, повелете. Се работи за внуче кој има 7 години. Добра. Алергија има веќе подлог период, но овој период го има фатено појака алергија со тоа што често многу кашла и не може да земе воздух. Третирано е со кортико, декортин, флексоназе, флексотиде и со дексазон за да почне нормално да диши. Ве молам, какви и направени се и алерготестови се, поново ќе направиме и сега. Ве молам да, ваши насуки, ваши препораки. Бака, благодарам што се јавивте. Пред да продолжиме со одговорите, докторка, јас би сакала на сите оние гледачи кои што во моментов не пратат и сите оние кои што имате одредени проблеми во однос на ова прашање, да се обратите кај нашата доктор Марија Христова, кажете ни каде се наоѓаат вашите амбуланти, за да можат да дојдат и евентуално во вакви малку поспецифични ситуации да отидете кај доктор Марија, па лице во лице, или телефонско јавување е едно, меѓутоа кога ќе се видите заедно со вашето дете, да може да се реши проблемот на лице место. Јас работам во Сити Медика, на Илинденска, 107. Значи, Сити Медика на Илинденска... 071-223355. Само и јас да го запишам за ако се јавуваат за тоа. 071... 223355. 33. И во Медико Марија на во Чаир на Дверо. Готово. Да, во секој момент да се јават, во секогаш ќе излеземе во сустрет. Не само еве оваа пациентка што се јавува за детенцето 7 годишно. На декортинот изреагиравте толку лошо. Декортин, па не знам ја од кога не се дава, тука педијатар не го лечи детето. Не кажа дали да, толку многу кортикостероиди дава, ја не знам што ќе стане со неговиот имунитет, толку ќе се намали. Страшно. И многу почесто веќе се појавуваат овие манифестации. Почесто. Многу почесто. Еве би ја замолила мајката, ако е од Скопје, да дојди и да направиме една ревизија на таа состојба на детето и да не треба да му се даде или нешто се исклучи во терапијата, да нема некој друг проблем. Не каже она дали во долните дишни патишта, дали само кашлица, е бронхит, дека без само кашлица. Може ларингит бил. Ларингитот не бара таква состојба. Не прави таква состојба да мора да се дава толку кортикостероиди. Флексотиде се дава ако треба во долните дишни патишта, да се, ако е формиран да инфилтрат. А зашто толку касно пак ќе диагностицирано детето? Она рече подолго време примал тоа. И само сакам да кажам една друга состојба, што многу често мене ми помага, која што е пред 30 години ја воведовме една терапија за намалување на тие клетки што ја предизвикува, тие медиатори што се појавуваат од пукање на тие клетки, мастоцити што има,
за стабилизирање на тие клетки. Ние во на детска клиника унапред имаше и време кога сите лекови ни беа достапни. Так, да, так, дававме и јас сега на деца кои што не е формиран уште инфилтратот, права такви алергични манифестации, им препорачувам. Снабдуват од Грција, снабдуват од Германија, од Европа, лекови што ја стабилизират лигавицата и не се појавува таа алергична манифестација. Не кортико, не кортикостероиди. Да, тоа сакам да им кажам на родителите. Да, вие сте помалку, многу против тоа што е многу нормално? Кортикостероиди, јас знам, на детска клиника се даваше урбазон, кој ќе дојди дете во напад, даваме инхалација со вентолин, даваме адреналин, ако требаше, не се повлекува наодот, даваме аминофилин и тек тогаш, ако не помага, го даваме урбазонот. А сега урбазонче, секое дете со кашлица... Како бомбонче. На, да, на дежурство, на било кога. Така. Прими инекција детето и се смири. А следниот напад ќе биде многу побрз и потежок. И потежок. Се служувам со вас. Но, ете, никогаш и на родителите треба малце да им се подействува, особено со ваков тип на разговори, и верувам дека малку свесноста ќе биде на едно поразлично ниво. Ајде да видиме кој следен ни се јавува. Добар ден. Дали се слушаме во програма сте? Здраво. Ајде другиот, ако може режија. Бидејќи не се слушаме со овој слушател, односно гледач. Добар ден. Добар ден. Сега се слушаме, повелете во програма сте. Јас би сакала да ја поздравам професорката и да ја искажам мојата благодарност што заедно со нејзиниот докторски тим беспрекорно повеќе од 10 години се грижи за здравјето на моите деца и на целата фамилија. Отлично. Ова е убаво да се слушне. И после јас само сум ја фалела. После само јас сум ја фалела. Драго ми е, драго ми е. И сакам да кажам дека е беспрекорен диагностичар. Секогаш точно го лоцира проблемот. Значи, дали се работи за бронхит, ларингит. И терапијата која што ја дава е пред се локално. Не е тоа класично лечење со сирупи, амоксиклав или нешто. Се како дека се дава и таков тип на лекарства, доколку има потреба. Ама, обично се делува локално, на природна основа, која што дава многу голем ефект. Да. Благодарам. Одлично, да. Баш ми е драго што се... Јасна мајката. Само сакам да кажам дека да многу често, ако не се третира манифестацијата на горните дишни патишта. Та, зато каже мајката, и тоа многу често тоа го дава, само мајката не каже дека јас многу децата ги сакам. Јас мислам дека кажа се со тоа. Сакам, што... ги гушкам, ги бацувам, така. Све, децата многу ги сакам. И на децата сакам максимум да му помогнам, и тоа давам лекови во почетокот која ќе се појави. Риносинузит алергичен, полнија со секрет, носето полно со секрет, се слива по епифариксот. Ако не се спречи овој процес тука да не се да се спушти на долните дишни патишта, тогаш ќе биде детето ќе прави долго време кашлици, може и бронхит обструктивен да направи. Во тоа е, кажа мајката, дека тие лекови што ги давам локално, да не се свати дека јас сум ептен против кортикостероиди. Кортикостероидите се дават тогаш кога е формиран инфилтратот, алергичниот инфилтрат, кога ништо не ни помага, кога имаме веќе закаснета диагноза, астма формиран инфилтрат во белите, во бронхите, тогаш исто така се дава. Ама се умерено и колку време си ја контролира. Так. Така да и оваа терапија што мајката што кажа, исто така е многу битно да се издренира тој секрет, да не се ете дава лекови кои што може да му спречат на детето. Понатамошно да се намалува имунитетот. Кога ни летна времето, имаме уште само 5 минути до крајот на денешното дружење. Доколку имаме, да, имаме уште двајца. Секогаш интерес има. И на оваа тема, и кога сте вие во прашање. Но ајде да ги слушнаме гледачите. Добар ден! Ало?
Добар ден, повелете во програма сте. Сакам едно прашање до докторката. Ајде. Желудникот од што може да се уболе? Како? Ќерка ми е тоа. Желудникот. Желудникот. Ја боли? Ја боли. Добро. Отишла. Отишла у Велес и го снимале. И рекле, растегна желудник имала. И бил малку раздраснат. Не, наш домен, али само ќе кажам дека ние исто така диагностицираме една состојба која што присутна бактерија Helicobacter pylori, да. Она има знае, манифестации на болки во желудецот и не кажа мајката дали има нејзината керка, кашлици предизвикани од тој рефлукс што доаѓа од киселините кои што се враќаат, исто така може да биде да се исклучи Helicobacter pylori, тоа само и кажам. Да. Ако не е наш домен. Не е тема на разговор, но ете, сепак да си одговори докторката на прашањето. Ајде да видиме кој е следниот. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Поздрав до докторката и до вас. Благодарима. Сакам да прашам докторката. Често пати имам алергија. Каква? По снагата, црвенила, чешење и гушење во грлото. Синоќе исто така ми се случи тоа. Често пати. Само во грлото? И во грлото, градите ме стискаат. Ноќе? Ноќе повеќе? И дења, повеќе предлегнување. Така, да. Црвенила. Некаква терапија примате? Пред еден месец бев во нашата амбуланта, кенотичниот лекар. Ми даде, тогаш имав многу големи осипи по снагата. Ми даде инекција, се смири и ми даде лекови и тезин, така нешто. Да. Кое ви е конкретното прашање? Што може да биде тоа што ве гуши, што ве чеша во грлото? Не грлото. Целата, градите ме стискаат и имам во грлото највеќе, како нешто да ме притиска на... како дишењето да ми запира, така нешто. Так, добро. Да, мајка, благодариме што се треба прво... Не знам што се случува, да, во мене, дали? Да, тоа исто ми се случи, која без во климат. Сега, ама тоа е повторно пак ми се појавува, што се случува, не знам. Добро. Добро. Таа алергична манифестација што се појавува по телото, може да биде присутен било каков алерген, надворешен, внатрешен. И многу често имаме едно чешање, што го викат, при оштетување на јетрата. Ако се јетрата некојаш при билирубини покачени, ензимите покачени, може по телото да се појави едно чешање. А тоа чешање е типично, се знае што, и треба да јетрата да се испита. Треба да се направат алерголошки испитувања и треба најверојатно, ако е ноќе, се појавува дерматофагоидите кои што доведува до таа ноќно, што се наоѓа во постелината се наоѓа, тоа ноќно гушење. Не, она прави ларингит, тоа гушење што вика ја стега во градите и обшта алергична манифестација по телото. Треба малце по добро испитување. Исто и хеликобактерот прави такво гушење и тежина во градниот кош и хеликобактерот да се испита. Јетрата, хеликобактерот и алерголошките испитување ќе биде со крвната слика, да може и да дојде да ги направиме сите тие испитувања. Одлично. Тука некаде сме и на крајот на нашето денешно дружење. Фала ви многу што бевте повторно делат. Фала ти, тебе што ме покани, благодарам. Таман работа. Секогаш е големо задоволство да се научи нешто ново од и јас, од вас. И јас ги молам родителите, мајките ги молам, дечињата да си ги навреме носат на педијатар. Така. Педијатар, било каква манифестација да е, било вирусна, алергична, бактериска, педијатарот ќе го реши проблемот, а не со давање една инекција. На инекција, на урбазон ќе даде, се смирува, па после пак и пак. Педијатарот да го лечи детето, нажало, што малку педијатри има, али имаме детска клиника, имаме болница во Козле, кај што можат да се диференцират рано, да се поставува диагноза.
Така. Одлично. Ете, мислам дека подобар совет од овој што на крај го кажа доктор Марија и не постои. На вас само ќе ви кажам да се грижите за вашето здравје, особено за здравјето на вашите најмили и најмали. Останете во добро здравје и се разбира, останувате на фреквенцијата на Телма телевизија. Поздрав.